Јован Дамјановски, романсиер и драмски писател, новинар, публицист и хуманист, се вклучи во современите текови на македонската литература со прозни загледувања од ова наше драматично, брзо, тешко, одминливо и неодминливо, но секогаш незавршено време. Со ликовите од своите романи, новели, раскази и драмските текстови, тој навлезе во најдлабоките духовни сфери, во контрапунктовите одменувањето на свеста, во моралните дилеми и предрасуди на екзистенционалните проблеми, во вистинскиот лик на измамата, самоизмамата и страдањето на обичниот страдалник, на трансферот помеѓу плурализмот и социјалистичкиот модел. Роден е 1946 година во Тетово, во романтичното Мало Поток. Основно и средно образование заврши во Тетово, а високо образование и магистерски студии на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Ги објави романите "Америка е само во Америка", "Нежната прашина на заборавот", "Викенд во младоста", кој доживеа и второ издание, "Танцот на ветровите", "Самоубиство на глувците", "Диви магнолии" и "Жолта минута". Јован Дамјановски издаде и книга "Новели и раскази", "За другата страна од тишината" и драмата "Мие малите људи смо големи чуеци", пишувана на тетовски дијалект. Драмите "Картон Сити", "Иконија", "Госпоѓа Ика", "Мие малите људи смо големи чуеци" и монодрамите "Господица Ика" и "Чај со рум" се играни на сцена. На фестивалот на алтернативните театри ФААТ 1992 година ја доби наградата за праизведба на драмски текст од домашен автор за монодрамата "Господица Ика". Јован Дамјановски е двоен добитник на наградата 19 ноември на градот Тетово, и тоа за литература и публицистика. Тој е добитник и на неколку награди за новинарски и публицистички остварувања. Коавтор е на две значајни публицистички книги "Народните песни од Тетово" и "60 години скијање во Тетово". Писателот Јован Дамјановски е постојан трагач во животот на околината, споредувајќи ги сознанијата со сопствените соочувања како човек. Неговите духовни треперења се постојан судир со внатрешните човекови спротивставувања. Неговата книжевна трага е роднокрајната мотивика. Го интерпретира светот и човекот во него со предизвиците, стапиците, верувањата, заблудите и проклетството на немирот, дополнувајќи ги представите и значењата од свој агол. Тој ги насликува приликите, специфичниот живот и амбиент. Од историјата и легендите преминува на обликување на екзистенционалните и современи моменти, користејќи ги народните преданија, зашто ништо значајно и судбоносно не се заборава во народните преданија, токму како во неговиот роман "Нежната прашина на заборавот". Според овој роман е снимен истоимениот телевизиски филм "Нежниот прав на заборавот". Според негови текстови се реализирани и две радиодрами. Тој е автор на голем број документарни филмови како проекти од јавен интерес на Советот за радиодифузија на Република Македонија. Јован Дамјановски длабоко нурка во темата и времето. Се обидува да го пронајде човекот во митолошкото и судбинското, откривајќи трауми, несреќи и зла, со сета трагичност и отпор кон менувањето на моралната структура пред разорната стихија на времењата дамнешни и сегашни, но со напор да се оформи идејна и естетска јатка, зашто и самиот тој темите и мотивите ги доживува како длабока и интимна драма. Неговото книжевно дело е една широко разгранита реалистична слика на општествениот вриеш на една конкретно и јасно дефинирана стварност со роднокрајна тематика.
Тоа е една широка и драматична фреска на човекови судбини, со сите морални летови и падови и психички ломови, раскрилен меѓу меланхоличните штимузи и бунтовни акценти на страдањето, зашто внатрешните човекови спротивставувања се тешка емоционална форма на страдање. Во романите и драмските остварувања, особено во драмата «Ние малите људи смо големи чуеци», книжевно го предава малиот голем човек од неговата околина, оние луѓе кои незабележливо минуваат низ времето. Ниту еден човек поединечно не е, ниту може да биде совршено суштество. Мајстори сме за компромиси. Се залажуваме дека сме ја одгатнале врската меѓу идеалното и реалното, замандалена некаде во подрумот на заборавените нешта. Што е морално, а што приземјување на моралот, е прашање по настаните. Од што се нагризува моралот? Се откажуваме од сатаната за некое простување во морален конфликт. Крстењето во световода е бесполезно ако се кршат моралните норми. Тие норми немаат вечно траење. Напишани се во Светото писмо, но во реалниот живот се подзаборава на нив. Животот е арена на инстинктите. Мирисот на диви магнолии го жолтее лицето. Тие се невидлив флуид расфрлан из воздухот за да се олесни гневот од сопствениот неуспех со мешање во туѓа судбина. Како да се спротивставиме? Сопственото его да не ги надвишува реалните простори. Желбите се безгранични и постојано бараат нови искушенија. Има ли поправен испит за оние кои паднале на испитот по морал? Се полага пред Светото писмо и пред сопствената комисија внатре, во душата. Но моралот е постојано на обвинителната клупа. Таму секој случај поединечно се споредува со колективното сваќање за моралот. Ако се најдеш внатре, во тој резон што се вика колективно сваќање на моралот, кој сепак поединечно се проценува, ќе го пронајдеш патот од лавиринтот што го цртаат звездите, кои ја надгледуваат ноќта, кога сонот се шири како опојна пареја и подготвува истражен материјал за дневните настани. Поротата никогаш конечно не пресудува. Ништо конечно не се разјаснува, туку се комплицираат мислите за да остане моралот постојано на обвинителната клупа. Јован Дамјановски и припаѓа на онаа генерација современи македонски писатели кои што се појавија и кои што се реализираа во текот на 70-тите и на 80-тите години од 20-тиот век, што значи во редот на писателите како што се Крсте Чачански, Зоран Ковачевски, Васе Манчев и уште некои. Но за разлика од нив и за разлика од некои други представници на оваа книжевна генерација, Дамјановски, кој што се најави во книжевноста уште кон крајот на 60-тите и во самиот почеток од 70-тите години, набрзо потоа како да се повлекува од книжевната сцена и како да го одложува неговото вистинско влегување во и низ портите на македонската литература, односно како да го одложува неговото представување со посебни објавени книги. А цели 2 децении подоцна, цели 2 децении на молчење, или кон крајот на 80-тите, уште поточно на самиот преод од 80-тите во 90-тите години, тој се враќа на литературната сцена, но се враќа со една изненадувачка креативна енергија и за брзо време, само за 2-3 години, тој објави неизменично неколку романи и едно драмско остварување. Драмскиот текст «Ние, малите људи, смо големи чујеци», пишувано на тетовски дијалект. Со тоа, тој значи оствари брзо едни респектабилни квантитативни и квалитативни вредности. Само малку повеќе од 10 години од тогаш, еве, до денес, тие вредности се изразени дури со 7 романи, со мноштво објавени или на сцена поставени драмски проекти, со една книга, раскази и со една уште поширока креативна актива надвор од овие рамки, но на нив сродна и блиска. А
Во моментов што може покрај овие факти што се изнесени, покрај овие факти и бројки, што може да се рече, односно што не смее да не се рече во едно вака кусо, во едно портретско представување на писателот Јован Дамјановски. Таквото дорекување кое треба да ја содржи суштината на критичкиот став и на аналитичкиот пристап кон овој автор, можам да го започнам со констатацијата дека зад креативните остварувања на Дамјановски секако и пред се стои неговото извонредно познавање на животот, односно, или поточно, неговите можности за читање, за едно креативно читање на животот. Во духот на големите реалистички мајстори, Дамјановски имено животот го чита непосредно и лесно. Тој е директен негов соговорник, да не речем, можеби и соучесник. Во прашање се всушност неговите чувствителни сензори за следење на современите појави во животната и во општествената стварност. Без разлика што во некои делови од неговите романи тој действено е поврзан и со минатото. Писателот Јован Дамјановски е богат во изворноста, во автентичноста на животната материја, од која што ги ткае неговите прозни проекти. Освен тоа, посебно забележлива и животноста на личностите, на протагонистите, што тој ги создава и ги пресоздава во неговите прози. Со тоа, значи, пред нас имаме автор кој посветува исклучително внимание на грижата за нивното, мислам на личностите, реагирање и за нивните постапки. И тоа значи дека действата и состојбите во неговите романески и раскажувачки прози секогаш се природни, животно автентични, читливи и контактибилни. Но истото значи уште и дека протагонистите во нив секогаш действуваат, изборуваат природно, неподправено и оригинално. Така, заслушан во дамарите на вистинскиот живот, Дамјановски е неделив не само од неговите јунаци, туку е неделив и од неговите реципиенти, односно од неговите читатели. Во романите на Јован Дамјановски печалбарството ја има тажната светлина на вечната сенка на македонскиот човек, без освежувачки жар, зашто идентитетот на македонците низ целиот свет и натаму се гради и разградува насекаде во светот. Во речиси сите романи на Дамјановски, црниот превес на ноќта е за засолнување во иднината. На таков начин тој ги задолжуваше своите читатели секогаш со нова љубопитна возбуда, од кој погледот на волшебното огледало на хоризонтот беше за сопствено препознавање. Менувањето на моралната структура се засенчени простори на сонот, како внатрешна светлина и сенки помеѓу јавето и сонот. Тој во литературното создавање го вложува својот оптимистички занес и својата романтична природа, со што обезбедува само нови возбудувања, а не спокој и сталоженост во дремливоста на заборавот, кој се спротивставува на разумот и дневните светлини. Светлините се врзани за младост. Младоста не е само за сеќавање, туку младоста е за препознавање. Како што пролетта е младост на годината, така младоста е осветлена со зелена боја. Младоста е во светло зелена боја, во која романтичниот однос кон животот создава илузија дека нашите желби ќе бидат остварени, дека се што се планира во животот ќе се оствари. Но во животот покрај светлините има и сенки. Сенките се длабоко во нас, сенките не предупредуваат за неоствареното во животот, понекогаш не префрлаат во меланхолични штимунзи и бунтовни акценти на неоствареното. Доколку се обидам да се осветлам во своето книжевно дело, можам да пронајдам многу повеќе светлини отколку сенки. Но и светлините и сенките се дел од нашиот живот. Служат да се препознаеме во животот и сенките имаат своја цел. Сенките се длабоко во нас да не предупредат и да покажат дека секогаш сме упатени да го бараме човекот во нас.
во моите книжевни прозни загледувања, често пати ми се случува да се вратам во минатото. Но враќањето во минатото не значи враќање назад, туку напротив, контакт со времето, допир до иднината. Не е се она минато што поминало, како што не е се иднина тоа што ќе дојде. Во сегашноста треба да се препознаваме. Јас се обидував, следејќи го животот на обичниот човек што минува незабележливо низ времето, да се пронајдам во сите судбини, да се обидам локалното, да го подигнам на универзално ниво. На таков начин се обидував да барам агли од кои ќе можам пореално, пореалистички да го представам специфичниот животен амбиент на мојот роден крај и пошироко. Во мојата книжевна активност често пати се служам со филозофската доктрина Толстоевштина. Големиот Толстој во својата книжевна работа, во својот голем книжевен опус, утврди една филозофска доктрина во која во основа го почитува човекот во човека. Во кратки црти, тоа значи дека во човечкиот живот не постои само добар или само лош човек, туку постои човек кој што во себе ги има сите човечки особини, а ќе пројави една или друга во зависност од околностите во кои ќе се најде. Тоа значи дека во човекот мора да бараме постојано човек, независно од светлините и сенките во кои го гледаме. Човекот е главна тема која треба да го ангажира секој автор. Пронајдејќи го човекот, се поистоветуваме со човечкото име во целиот свет, не само на локално ниво. Јас се обидував да нуркам во човечкиот живот на мојата средина, во сите средини каде што работев и живеев. Се обидував да го најдам човекот од подобрата страна, да го најдам и да го сретнам во околности кои што ќе го представат како вистински човек. Се обидував да ги издвојам сите тие мостови за зближување, за запознавање луѓето, за создавање да е поубав живот за сите. Мостовите за зближување и запознавање треба да се обновуваат, треба да се создаваат, треба да го почитуваме се тоа што е различност, треба да ги наоѓаме мостовите за зближување, а не за разидување. Кога на хоризонтот ќе затрепери нежната копрена на изгреј сонцето, се најавува славење на денот. Светлината се закрепнува во човековите души. Таа не распознава луѓе. Луѓето треба да се распознаваат во светлините. Илузорно е ако во секој зрак бараме постојаност, зашто секој зрак се спојува со некоја долга светлина што осветлува или се губи некаде на хоризонтот, најавувајќи нечии нови зори. Во заедничка светлина треба да се прикрива сопствениот електрицитет, за да не се блокира налетот на пчелите кои бараат полен, што исто така се создава со акумулирана сончева светлина во нектар. И тоа вечно ширење на светлината, која се разградува со нови налети, го врти светот, и не само од органска кон неорганска материја и во обратна насока, туку и внатре, во сите светлини кои се впиваат врз фреските од нашите светци во црквите. По светлините неодминлив е самракот. Ништо не исчезнува, туку се пренесува некаде во друга форма, а секоја светлина се препознава по сјајот на површината. Самото аналитичко читање на неговата романескна и раскажувачка проза, пак како и на неговите драмски остварување секако, бара едно и навистина расчленето представување. Таквото проследување не би можело, а да не биде проследено со нужниот коментар и со уште понужните оценки
за секоја од жанровските сфери во кои што се реализира авторот, па дури и за секое дело посебно. И од тука, со оглед на ограниченоста на времево, не можам а да не ги истакнам барем доминантните теми и обсесии во творештвото на Дамјановски. Тоа се теми и обсесии кои меѓусебно се проникнуваат и кои хармонично се прелеваат во неговиот целокупен литературен опус. Тоа се првенствено преокупацијата со современиот живот, како и примарната творечка заинтересираност на авторот, заинтересираност за човекот од Тетовскиот регион, но и од Македонија пошироко. Од овој зафат не ќе може да се изземе ни едно негово литературно дело, но мощно забележливи и резултатни креативни зафати Дамјановски остварува и со темите на македонците, кои што, како во минатото, така и денес, по силата на екзистенцијалните околности се наоѓаат по светот. Тоа значи дека на неговите широки наративни платна, човекот Дамјановски не го гледа толку многу или не барем исклучиво во простор на неговиот происход, колку што го гледа на релациите и на распетијата од родниот крај, од татковината кон белиот свет и од светот пак кон татковината. Присутна, повеќе или помалку, во сите негови романи и во некои од расказите, и оваа тема е не само доминантна, туку и највисоко креативно остварена пред се во романите Танцот на ветровите, Самоубиство на глувците и во Диви магнолии. Во секој од овие романи авторот остварува различен, квалитативен пристап кон оваа колку опседнувачка, толку и за него неизбежна тема. Освен тоа, во оваа скица за портрет на писателот Јован Дамјановски не може и не сме да се заборави дека тој е и автор што има можности за брзо реагирање на некои случувања. Неговите дела на современи теми, односно некои актуелни тематски сегменти во нив, знаат кај своите читатели да бидат, така речи, уште пред да се доречат некои настани кои се предмет на креативно пресоздавање во овие дела. Така беше случајот со неговиот на Дамјановски оваа година објавен роман Жолта минута, кој е во најдиректна тематска врска со најновите општествени промени и со актуелните воени случувања кај нас. А тоа значи дека како автентичен соговорник на животот, а со тоа и како автор со стамена, реалистичка палета, Дамјановски не оди зад животот, туку оди паралелно со него. И значи дека ако не е создавач, тогаш Дамјановски е вистински пресоздавач на една неподправена животна автентичност. Бидејќи пак на писателот Јован Дамјановски не му се непознати ни мноштвото креативни, модерни иновации во литературата, тој неретко знае да изненадува и со некои забележливи иновации и во неговата романескна постапка. Така беше, например, случајот со креативно мощне резултатните соновни сеанси во романот Самоубиство на глувците, како што беше случајот и со извонредното креативно осмислување на неможните можни и на можните неможни врски меѓу современиот човек и некоја негова далечна преегзистенција, како што беше тоа остварено во романот Диви магнолии. Ваквите иновации заслужуваат посебен респект и во некој поширок контекст, секако тие би добиле далеку пошироко аналитичко внимание. Најубаво во човековиот живот се неговите мали, безимени и незапамтени дела на добрина и радост. Писателот, новинарот, публицистот и човекот хуманист Јован Дамјановски долго години е волонтер на Црвениот крст и денешен актуелен председател на Црвениот крст на Република Македонија, организација која се спротивставува на кршењето на рбетот на совеста и се грижи за препознавање на човековото име во целиот свет.
Во своите книжевни дела, Јован Дамјановски успева да го одбегне обичното портретирање на личностите кои несомнено можат да се најдат како прототипови во современиот живот. Тој вешто ја одбегнува стапицата на патетиката, стремејќи се кон објективност во презентирањето на човечките судбини. На таков начин, локалното го издигнува на универзалното човеково рамниште, како нежна точка каде се спојуваат духовните проблесоци и падови на човекот соочен со екзистенционалните проблеми и со постојан стремеж за самоидентификација во сите животни околности. Во неговите прецизно изградени ликови се чувствува потрагата по корените и изворите на немирот, но неизбежно е чувството дека во неговата тематска преокупација има социјална позадина, мотивика во која човечките гени бараат некоја загадочна починка за да се смири најдлабокиот внатрешен слој на разнишаната морална структура. Дамјановски се навраќа во минатото, зашто самото навраќање не е поглед наназад, туку напротив, контакт со иднината. Светот е променлив, тој остава простор за радост, за нови надежи, за постојано будење на надежта, зашто секој човек е една голема надеж.